многу работи кои што беа заостанати во изминатиот период, започнавме да ги реализираме и да ги подобруваме, се со цел да го подобриме животот на граѓаните. Изминатиот период имаше многу граѓани во Македонија, многу граѓани овде, од општината Старо Нагоричане, кои што не ги земаа своите субвенции заради тоа што не припаѓаа на ВМРО-ДПМНЕ, не беа блиски со Стоилковиќ, не беа блиски со цела таа банда која што владееше 11 години со Македонија. Сега, заедно со министерот за земјоделие, со заменикот Власта Димковиќ, кој што е вечерва со нас и дава поддршка за оваа голема победа, исплативме за неполни 100 дена 68,5 милиони евра субвенции на земјоделците. И тоа ќе продолжи и понатаму. На 15 октомври да дадеме поддршка за кандидатот на СДСМ и коалицијата Жаклина Јовановска под број 19. Да дадеме поддршка на кандидатската листа за советници од СДСМ и коалицијата, предводена од Јовица Јанчиќ, од Старо Нагоричане стопанственик.